Јас сум сатанист, брат. Стварно? Да, бе, попот ми пишал, да, поп, брат. Ова го пишал коментаров кај мене на колумната за Свети Сава. Авторот на статијата е сатанистички настроен. Православен христијанин не е сигурен. Пред све како доказ, неговиот израз, збор што јас со страв Божји ќе морам да го цитирам: „За вас верните, немој прифаќајте вакви антиправославни коментари. За православните христијани сите светии се богоугодни, дали потекнувале од Македонија, Србија, Палестина, Сирија, Египет и богоугодните светии не се материјална роба за продавање. Како православен свештеник го судам овој текст, оваа статија и за мене авторот на овој портал се антихрист.“ Ние сме антихристи овдека. Сатанисти, ви предлагам на сите православни христијани да го осудите, да го банирате, да нема обрнато внимание ниту на авторот, ниту на порталот, сатанистички. Еве, види се овој шо рекол господинот со една веѓа, Тодор Александров: „Македонците никогаш нема да прифатат да бидат управувани од Грци, Срби или Бугари. Организацијата е на народот и народот е организацијата.“ Мене да ми објаснувате кој е македонец, кој не е македонец, кој е христијанин, кој не е. Со тоа тој доживљај да намалите. Мојот интерес е Македонија. Најголем дел од поповите у држава ми испратија позитивни реакции. Таа колумна, ако ја чита писмен човек, ќе види дека таму го честитам празникот Свети Сава, но го осудувам начинот на кој што се организира Светосавската академија во Скопје. Бидејќи на Светосавската академија во Скопје беше кажано дека Скопје било царско, а Скопје било царски град само кога бил Душан. На таа Светосавска академија беа кажани многу негаторски, антимакедонски тези.